Gordov, kaj si Gordov? Господа присутни на градскиот плоштад. Добар ден и добре дојдовте на централниот настан со кој општина Неготино го одбележува верскиот празник Свети Трифун, заштитникот на лозарите, винарите и овоштарите. Ми представува особена чест и задоволство да го поздравам присуството на министерот за транспорт и врски во владата на Република Македонија, господинот Миле Јанакиевски. Домачинот на настанот, градоначалникот на општина Неготино, господин Ванчо Апостолов, како и бројните гости од општината, регионот, земјава и од странство. Драги пријатели, Свети Трифун се слави во сите региони во Македонија каде што е застапена виновата лоза. Но токму Неготино е општината во која со најголем број организирани настани се слави овој празник. Така во рамките на манифестацијата Недела на виното се одржа дегустација на превар на вина и ракии од индивидуални производители и од регистрирани винарски. Поканувам градоначалникот на општина Неготино, господинот Ванчо Апостолов, да ги поздрави и да им се обрати на присутните на денешната свеченост. Повелете, градоначалник. Гости од земјата и од странство, почитуван министер за транспорт и врски во владата на Република Македонија Миле Јанакиевски, присутни на градскиот плоштад, добар ден и добродојдовте на централната свеченост по повод одбележувањето на заштитникот на лозарите и винарите Свети Трифун. Со искрени желби, пријатно да се чувствувате во наредните неколку часа и во добро и весело расположение да ја проследите богатата програма што следува во продолжение. Вложение од труд и средства, а винарите да направат квалитетни вина и ракии, а наедно на сите присутни и го честите празникот Свети Трифун со желби. И најубавата ракија за оваа година е прогласена ракијата на Милан Андов. Одиме понатаму, категорија бели вина пристигна. Одиме со категорија црвени вина. И прво место во категоријата црвени вина, виното Каберне на Диме Михов. Thank you.
започна, веќе сме во екот на забавата, да немаме фунија само. И како што најавив денеска, ќе имаме многу гости од естрадата. Денешната наша прва гостинка веќе 20 години не развеселува со својата песна. Секогаш позитивна, со многу авторски песни и албуми создадени за време на нејзината кариера. Ајде сега да ја поздравиме со еден голем аплоз. Нашата фолк дива Ирена Спасовска. Ирена, повели. Благодарам од се срце. На самиот почеток само да ве поздравам, бидејќи знам дека сте желни за песна, имаше многу голем дел за зборување, да ви посакам убав ден и навистина денот е прекрасен, како скроен за кроење на лозје. Нека биде успешна и оваа година, нека има многу вино, многу радост, многу среќа, а се разбере дека виното и песната одат заедно. Затоа предлагам да одиме со песна и може малку и да се изиграте, ако не чекате некој момент. Ајде, одиме.
Thank you.
ресторан Балкански, ресторан Александар, ресторан Чардак, комплекс Хавана, Франко Дизайн, Графо Штраф, Мерлин Коцеви, Дву Кафе, Винариите, Пивка, Венец, Анекси, Стоби, Бовин, Антигона, Вардарска долина, Повардарије, Попов, Лет Проб, Ангелов. Продолжуваме понатаму, имаме уште многу гости од естрадата, но следната наша гостика пред 5 години се појави на сцената и отпеа Жена фатална и од тогаш не престанува да ме изненадува на музичкото поле. Сними 10 песни и уникатни спотови за нив и стана една од најбараните фолк пејачки кај нашата диаспора. Вели дека денес ќе слави со добра песна, со квалитетно македонско, но пред се неготинско вино, заедно со оваа прекрасна публика. Само за вас, Джесика Палашовска, да ја поздравиме со аплауз и малку поживо! Добар ви ден, драги гости! Ми сакало да го честиме тоа многу љубав празник и да го славиме уште многу години. А сега ќе ви почестам со една убава македонска песна. Ајде! We
Ne možemo.